со кои си разговараме. На наше големо задоволство денеска гостин во студиово на Радио Пела Ице Соколески. Тој е тренер на голманите во Еурофан Пелистер од Битола, меѓутоа прилепчанец. Исто така е важно што е дел од стручниот штаб на репрезентацијата која беше на Европското првенство. Добар ден, добро дојде во студиото. Добар ден од мене, ви благодарам за поканата и голем поздрав до сите слушатели на вашето радио и сите оние кои не следат преку социјалните мрежи. Ние контактиравме и сакавме да бидете уште во првите емисии гости, меѓутоа постојано со обврски, бидејќи патувате Прилеп, Битола и назад, никако не можевме да ги најдеме тие слободни термини и така дојдовме по завршувањето на Европското и добро е што е последнава емисија, се среќаваме. Да, моите професионални обврски налагаа така да постојано бевме во контакт со вас и со Бети. Значи, моите обврски на почетокот со репрезентација, потоа одма се вратив, почнаа обврските со мојот Еурофарм Пелистер. Заминавме на еднонеделни подготовки во Загреб и Целје и така конечно е сега по завршувањето на првенство, на моје задоволство сум гостен во вашето студио. Еве, најпресно е финале во значи Шпанија, Шведска, 27-26 за Шведска. Имаше една книга пред неколку дена ја разработувавме на наша програма, се вика Пенал за финале во врска со 2002 година кога Горан Кузмановски, капитенот на таа млада репрезентација на Македонија, шутираше пенал, па заради тој неискористен пенал не се влезе во тоа финале, а сега гледаме пенал за титула беше синоќа. Добро, мирната рака синоќа на Никлас Екберг, десното крило од Кил, кој синоќа не играше, односно влегуваше само за пенали. Значи, се покажа дека е врхунско светско крило и неслучајно е таму кај шо има своја колекција на медали од големите надпреварувања со репрезентацијата на Шведска и со својот Кил. Значи, конкретно за последниот пенал, логички е, и ако се сеќавате, Перес де Варгас му остана долу, го чекаше долу, затоа што на одлучувачки пенал само голем мајстор шутира горе под пречка. Обично тие удари се од полувисоко надолу и тука чекаше де Варгас, но левата рака не затрепери на Екберг и мислам дека лево голманово горе таму под пречката во аголот ја донесе таа титула за својата Шведска, која е повеќе од заслужена. Да, вие цел живот сте во ракометот, меѓутоа најмногу се фокусирате на голманскава позиција, бидејќи бевте голман долгогодишен на Тутунски комбинат, на Прилеп или Златен Даб, како ги менуваше клубот и Мињата, потоа и тренер на голмани, па и шеф на стручниот штаб во едно време. Сега повторно се вративте на она што најверојатно најмногу ви прилега и ви се допаѓа. Па од тука и ова висока компетенција кај вас за голманиве да зборниме нешто повеќе. Еве, например, најдобар голман на првенството од Исланд, дали се согласувате? Да, 100%. Виктор Халгримсон од Гог Гудме, кој имав привилегија минатата сезона во групната фаза на Лига Европа да играм против него со мојот Еурофарм Пелистер. Значи, и во Гудме, и во Битола, не знам дали се сеќаваат љубителите на ракометот тука, дечкото го знам добро, и има подпишано договор во Нант, значи од следна сезона, заедно со хрватот Иван Пешич, е голмански тандем во француски Нант. Инаку, да искористам оваа прилика, пошто се навративте малце поназад вие на почетокот на мојата тренерска кариера, да ви се заблагодарам лично вас, кој гледам тука во студиото, тебе Игески, на Никола, кој токму на почетокот на мојата тренерска кариера, вие бевте моја огромна поддршка преку тогашните медиуми, неделникот Зенит и канал Визија, таму како ли беше. Точно така, почнав, можам да кажам, од најмали категории, од пионерите, кадетите, младинците, помошник му бев во првиот тим
на покојниот Боро Чурлевски, потоа на Томе Петревски, па на два пати бев и, како што знаете, како што спомнавте, и прв тренер на РК Прилеп, паралелно во тој момент, во точно мандатот на Лино Жевра 2016 година, 2016 година бев во стручниот штаб и на Лино Чевар во репрезентацијата. Потоа со Илија Темелковски и со Роберто Паромдо во младинска репрезентација бев исто тренер на голман и помошник на светското првенство младинско 2017 во Алжир. И така да во на сезоната надпреварувачка 2017-2018 на полусезона Илија Темелковски тогаш во Еврофарм во Битола ме повика да бидам негов помошник, од тогаш до ден денеска сум единствено со функција тренер на голмани, за да во сезоната 2018-2019 исто така бев прв тренер и на младите категории пионери, кадети и младинци на Еврофарм, со кадетите родени 2002 учествував на завршен Final Four. Отприлика така. Во меѓувреме еднаш додека беше селектор Данило Брстовас ме повика за еден циклус во репрезентацијата, во квалификациите и сега во мандатот на Кирил Лазаров, тренер на голмани на сите категории во летото, на сите машки категории. Во летото, ако се гават, имаше таму некоја акција за кадети, родени 2002 и помали, која се играше во Скопје и така преко овие сега квалификации и ова европско првенство сум дел од стручниот штаб на Кире Лазаров, поточно функција тренер на голмани. Да завршиме со ова изборов за најдобар голман, рековте се согласувате со тоа дека треба да биде од Исланд. Што мислите за неговите карактеристики, со што тој се издвојува по квалитет од другите? Прво има тој екстра физички перформанси. Значи, тоа што му дала мајка природа и Господ Бог, преку неговото школување, јас не ја знам почетокот на неговата кариера, до како стигнал до Гудме, знам само дека е школован и дека неговиот стил е точно насочен, канализиран према неговиот физикус. Значи, тој е некој стил на Ландин, ракаст, со големи екстремитети, 200 и нешто е висок, со главата и над прачката. Значи, не случајно Нант го избрал него и сигурно после Нант следна дестинација ќе му биде некој Барса, дали Кил или Пари Сен-Жермен. Сигурно од овие гигантски клубови кои што можат да платат и да се надпреваруваат финансиски. Несомнено. Кои ќе го земе. Да. Да спомнете уште неколку имиња голмански од Европското првенство кои остави вака силен впечаток. Никола Митревски, Мартин Томовски. Тие се од наша репутација, за нив посебно ќе зборуваме, секако како светли точки во македонска репрезентација, но од други репрезентации. Па на французите дефинитивно хендикеп му беше голманската позиција. Жерард немаше свое првенство. Не знам зошто многу касно го приклучија, дури вчера, а и не доби минутаже. Мариот голман овај на Ним, кој беше пред два месеци во Битола, е врхунски голман, има подпишан 4-годишен договор во Монпелје. Инаку, дефинитивно, Шпанија има добар тандем, добро ги ротираја, Де Варгас и Коралес. Меѓутоа, дефинитивно, Паличка го имаше својато првенство. Од соништата, можна да речам. И покрај сите пехови што му се случуваат во оваа надпреварувачка сезона, не знам дали знаете, тој е долгогодишен член на долгогодишен член на Рајнекер Левен. На почетокот на оваа сезона, исто така пред Рајнекер Левен, против него минатата сезона играв во групна фаза Лига Европа со Еврофарм Пелистер. Значи, оваа сезона влечеше некоја ситна повреда и во меѓувреме потпиша за одследна сезона договор во Пари Сен-Жермен. Не знам како наиде тоа на раководството на Рајнекер Левен. Одма му го прекинија договорот и тој моментално е, не знам точно како се вика, се извинувам, во Шведска, во своето матично првенство, да го заврши првенството за да од следна сезона од лето премине во гигантот Пари Сен-Жермен. Значи, сите негови пехови и фрустрации тој сега ги имплементира
во својата репрезентација и дефинитивно една од, заедно со Готфридсон, една од најаките алки на Шведска. Една репрезентација со Колевски, може би, како што спомна и ти, правеше и повеќе од доволно ротации. Тоа е шпанската репрезентација. Има два врвни голмани кои што еве можевме да видиме вчера, на пример, ако во полуфиналето де Варгас блескаше, вчера финалето го започна втори другиот голман на шпанската репрезентација. Колку е тоа прифатливо за еден селектор на една репрезентација да направи еден таков чекор и покрај тоа што тренерот на Шпанија го правеше тоа во претходните надпревари и во групната фаза и во елиминациите? Тоа не е случајно. Големите репрезентации, големите клубови, предвреме знаеки во својот календар, ги распоредуваат која утакмица е на кој голман. Значи, да речиме... Или кои играчи му лежат на... Точно така. Ако може би е Коралес подобар за удари од 9 метри, Де Варгас е Зицараш, екстра брз. И предпоставувам дека така ги ротираат тие ги надпреварите, меѓутоа ете видовне дека концентрацијата во 45-та минута на Коралес попушти, влезе во серија од неколку шутеви без одбрана и најнаш влезе Де Варгас, кој не е лесно 45-та минута седиш на клупа сад време и добро е ако пред време добиеш инструкција пред да влезиш во игра, позади клупа да добиеш неколку 4-5 минути за припрема на своето тело е добро, меѓутоа ако најнаш инцидентно застанеш тука е малце. И колку се тие голмани и психички подготвени за еден таков распоред? Тие знаат од пред стартот на европското првенство дека ќе се ротира, дека Де Варгас не е цело време прв голман, дека неговиот колега може и да брани цело европско првенство, Де Варгас да брани само еден натпревар. Колку таа психичка припрема е доволна кај тие голмани? Дајанска, добро познати се видео анализите. Значи, секој и невој високо буџетен клуб и репрезентација има добра аналитика. Значи, добро се анализираат преку тие наречени видеа шутевите на противникот и во голем дел, да наречем преку 80%, тие се повторуваат. Затоа што при висок пулс во игра, играчот на било која позиција влегува во некој свој движења по автоматизам, значи што му се стекнати по автоматизам. И во такви моменти, посебно во удари под контакт, под фаул, кои не се судат во модерниот ракомет, играчите ги повторуваат ударите. Вчера имаше еден шут кој сум сигурен во било која друга ситуација Перес Де Варгас нема да го прими од лево крило на кампус Ване, каде што му изреагира чудно, нешколски, несвојствено за него и прими гол од, да речем, просечен мал агол на прва статива високо. Бројките многу зборуваат за учинокот на голманите, а ова европско првенство, многу мина гледам аналитичари, кажуваат дека тие голманите беа едни од најважните точки и ги решаваа надпреварите. Меѓутоа, еве на самото финале, ако зборуваме за паличка или палика, како што го викаат шведјаните, има 11 одбрани од 35 шута, а двајцава што се менуваа во шпанскава репрезентација вкупно 8, 5 Коралес и Де Варгас само 3. На што се должи ова кај шпанциве? За добро одработен надпревар на голман се смета ако процентот на одбраните удари го поминува преку 30%. Се што е над 30%, значи една третина одбраните удари, се смета за добро одработен ден на голманите. Исто така, многу важно е во кој тајминг се тие одбрани. Значи, вчера можело тие одбрани да бидат и обратно, али ако се во последните 10 минути 4 одбрани, тука се прави разликата. Кога зборувам за надпревар кој е во егал, кој се игра гол за гол, кој никој противник не пошел, не е заминал повеќе од два разлика, значи, тој надпревар цел е во грч и може да влезиш во 50-та минута во егал, а твојот голман до тогаш да немал многу интервенции процентуално, а да ги направи последните 10 минути кога и се прави таа разлика и точно да бидат тие клучните и на крајот во статистиката пак да бидат можеби помалце од противничкиот голман, али велам,
тајмингот на одбраната исто така е многу битен, кој одлучува во конечниот резултат. Што ќе ни кажете, особено за овој Паличка Голманов, кој во завршницава многу беше спомнуван и поради одбраните, но и поради тоа што постига 4 гола. Да, да, да. Од 5 шута. Да. Значи, ви спомнав претходно, го познавам лично, знам како изгледа, како физикус. Вие имате среќа и не само на телевизија да гледате туку и вака, да, напосредно на правите во сала. Хвала на Господ, имам таква прилика, последниве 4-5 години, да во живо да ги доживувам тие европски величини, како се движат, како напредуваат, како работат, како... Ја ги пратам и на загревање. Значи, многу битно е, да, одвлегувањето в сала, па се е натаму. Да, да, да. Секој има свои ритуали, прави нешто. Значи, на Паличка нема висина, како Виктор од Исланд или како Ландин, ни како Коралес, али исто како нашиот Никола Митревски, својот физикус го користи максимално, има специфичен стил на реакција. Значи, можам да ви кажам дека неговите нози, неговите квадрицепси се динамит. Тоа е страшно експлозивен и неговата ментална агилност со постигнувањето точно прецизно на сите голови, ако се сеќавате, ние на не беше ни полево ни подешно, него сите одеа во центарот на голот, се покажа вистина дека е голман од висока класа и дека Раул и Пари се Жермен не погрешиле во изборот за голман за следната сезона. Е, сега да се навратиме оно што сакав ти предходно да кажете за нашите голмани што вие ги тренирате, па нели е тоа најголема сатисфакција која ќе се каже дека токму вашите голмани беа светла точка во репутацијава на Македонија? Сатисфакција за вложениот труд. Значи, Томовски и Митревски. На крајот на денот се гледа крајниот резултат, затоа што сме ние колективен спорт. Индивидуалец може таму Джокович да си каже за себе, а вака... Не можеш и Джокович сега бидеш, не чувствуваш. Да, беше хендикепиран во Австралија. Му се постреки на Надал. Марко Кизич, Мартин Томовски и Никола Митревски беа голманската тројка во припремите кои беа од 21 декември, започнаа во Маврово, па се до заминувањето на 11 јануари во Унгарија. На моје задоволство, одработија перфектни припреми. Значи, посебно сум горд и на Марко Кизик, кој со него соработувам и во клуб, кој имаше во есенскиот дел слаба минутажа, гледа статистика, меѓутоа во тие тренинзи и подготвителни надпревари навистина му беше голем позитивен притисок и ветар во грб и на Томовски и на Никола Митревски. Но последното тестирање од 10 вкупно, за жал, и Кизик, Марко и Никола Митревски заедно со уште неколку други покажа позитивен тест без никакви симптоми. И мораше Федерацијата, Стручниот штаб да реагира експресно, беа повикани од дома буквално без ни еден тренинг, односно Градимир Чаневски направи еден тренинг. Благој Четраковски, нашиот прилепченец, кој е член на Еврофанкаристер, и Градимир Чаневски, што го спомнав, буквално пред авион со негативен тест се качија и да бидат некаква поддршка таму. Во меѓувреме, значи, кажувам буквално во Александар Палас, Никола Митревски остана во соба, од сала му донесов еден куп реквизити, човек од 4-5 дена, интензивно сам во соба работеше на својата физичка подготовка. Не излегуваше воопшто? Воопшто не излегуваше. Колку време така, колку денови? Па, сега ќе кажам. На 10-ти му беше пред заминување позитивен тестот, и вториот тест по планнето му беше позитивен. Остана во соба. 10 јануари. 10 јануари, да. На попланерниот тренинг на 10-ти од Борис Трековски, од магазин му донесо еден куп реквизити во соба. Од ластици, од препони, од степери, од тениски топчиња и така натам. Ги направи, значи, простор во својата соба и работеше на својата физичка состојба, да не залеже на западни, и силно веруваше со својот ментален дух дека ќе добие позитивен тест и дека ќе замени
на првенство да да и помогне на репрезентацијата и на колегите. Тоа и се случи. Ја бев во секојдневна со него комуникација. Му асистирав таму нешто и добиваше и некој на рецепција и директно во соба некои работи кои му беа необходни. На своја иницијатива ги повика на свој трошок луѓето за PCR тест на врата му за да ја покаже негативен, се качи на авион и замина и се представи во своје светло, значи покажа не само врвен професионализам, него и карактер и патриотизам, што сум посебно горд. Работевте значи со голманиве, што се очекуваше од нив и дали сите очекувања тие ги остварија? Од видео анализите како се спремавме за Словенија и Црна Гора, во 90% можам да речам дека работите се повторија. Мартин Томовски со Словенија имаше 9 одбрани или 10, не сеќавам, можам да проверам сега ако. Да, тука негде беат. Точно имам статистика во телефон. Од кој беа 5 одбрани на Борут Мацковчек од Пик Сегет. Значи ударите се повторуваа, ги шутираа таму како што ги чекавме со помош нормално на одбраната. Значи мораме да помина една лево на од лево крило на Кодрин, левото крило на Целје, десно крило Јанс на втора статива ни даде кај што го чекавме, кај што изреагира Мартин поинаку. Во другото во принцип беше тото. Со Црна Гора исто беше окей, со мал исклучок таму наши нешто Мирко Радович од Еврофарм Перистер од десен бек од средина нешто му шутна, кај што му дадов насоки, тој отиде спротивно и во принцип беше тоа, а додека надпреварот со Данска имаше друг тек и таму данците ние се спремаме да речеме за Гицел или за, а тој не беше во состав, играше другиот десен бек. Така да таа утакмица некаде во второто повреме излезе од контрола и тоа беше многу тешко голмано да остане фокусиран, затоа што е разнишана и одбраната, противникот има преголема самодоверба, гази и многу е тешко во такви моменти да остане голмано фокусиран и на своја задача. Во принцип, глобално, тие надпревари, мислам дека се спомнавте и вие и голем дел од јавноста, критиките се позитивни за голманската позиција, што сум посебно горд. Меѓутоа, многу поважни беа првите два меча, да го сметаме овај последниот со Данска, веќе како меч... Да. Не, толку, да, ревијален. Значи, со Словенија, Томовски и со Црна Гора, Митревски. Меѓутоа, на двата меча најдобри беа прогласувани противничките голмани. Дали тука натежна она што тие беа победнички екипи? Со Словенија не се согласувам. Со таа лично јас мислам дека имаше подобар поединец во Словенија од голманот. А со Црна Гора заслужено, значи Симич не само на преворот со Македонија, на останатите ја носеше на свој грб Црна Гора и тоа е несомнен факт, значи дечкото е бранеше во Данска и сега е веќе мислам 3 или 4 сезона во германски Мелцуген. Заслужено, значи Симич голманиште. Хрватите до ден денеска го спомнуваат тој меч со Црна Гора, како може Хрватска да загуби, а Симич да биде херој. Мислам дека хрватите ја подценија малце Црна Гора, не и пристапија, се спремаа за големите противници и Црна Гора покажаете дека може со не голем некој врхунски европски квалитет, туку со сплотеност, со тимски дух, со голем патриотизам да се направи успех во ракометот. И тоа му се случи. Симич во серија бранеше многу добро на првите три меча, меѓутоа како да падна потоа, дали тоа се должи на пат на целата екипа на Црна Гора? Дали знаете кој временски период, колку надпревари се изиграни конкретно за неја. Затоа големите имаат тандем. Затоа не случајно претходно што зборувавме. Претходно се знае дека за Шведска е Коралес, за не знам ова е Де Варгас, се распоредуваат. Многу е тешко во таков ритм 60 минути концентрација да задржи еден голман. И еден на последниот надпревар.
вториот голман кој требаше да добие многу порано минутажа, е член на РК Струга во нашето домашно првенство. Се вика Никола, се извинувам, не ми текна презимето, се вика Никола. Влезе... Што ме блат, допрва неговото време, доаѓа да, ќе го научиме сигурно. Значи, дечкото е во Струга и во просечна екипа прави голема разлика. Меѓу другото, Струга е и директен опонент на, на нашиот РК Прилеп. Влезе малце и видов се повреди нешто. Имаше интервенција медицинска на коленото и не знам во каква ситуација е сега. Инаку, каква е состојбава со гоманите во Македонија? Имаме ли доволно квантитет од кој може да се излече квалитет? Мислам дека може би единствена позиција е Македонија, кај што во блиска еднина не треба да, да се грижи за таа позиција во, во, во ракометот. Значи, Мартин Томовски е 97-ма, Марко Кизич е 2001-ва. Има тука плејада на уште млади голмани. Има неколку во Битола. Има во РК Алколид, неколку талентирани голмани. Ке го спомнам и Андреј Петковски е во, во Пролет. Значи, има, има голмани и искусни, како Благој Четрајковски, 86-та година, Никола Митревски, 85-та, Градимир Чановски, 89-та, кои можат да го понесат тој товар, а и плејада на кои до прва нивното време доаѓа, како Мартин Томовски и Марко Кизич. Така. На што се должи ова ситуација поволна да имаме толку добри голмани? Видете, за добар голман необходно е во, во почеток да, да се има таа желба и да се нема стравот од тие силни удари. А се од тука понатаму е работа. Среќен е тој голман во својот клуб кој има тренер на голмани со кој преку индивидуална работа може да, да ја гради својата техника на реакција на бранење. За жал, не сите клубови кои се релативно по-танки со буџет може да си дозволат специализиран тренер на голмани. И во такви случаи голманот работи со цела екипа. Значи тоа што работи екипата, тие удари, тие шутеви што ги има на тренинг ги има и, и тоа е тоа. Значи тоа би била некоја импровизација? Аматерски. Можам да речам слободно да се изразам, тоа е аматерски начин на работа. Но клубовите тука, клубовите, најверојатно не се во можност да значи, чекат напред. Видете, за, за не само голман, млад играч, за развој и за напредок, несомнено индивидуалната работа е броја. Значи, тој поплан е колективен тренинг со цела екипа што се работи, е некој дел за нешто екипата, главниот тренер што спрема за в сабота, пример, за следниот противник. Значи, тактички дел. И тога, тука работа сите исто. И левото крило од 17 години, и десниот бек од 38 години, и голманот, тие работат исто. Во тринските тренинци, индивидуалната работа е клучот на успехот, односно развојот на играчите. Кој клуб може да си дозволи да има повеќе лица во стручен штаб? Значи не е тука само тренер на голмани. Тука се и помошници. Главниот тренер, шеф на стручен штаб, работи големи работи. Се спрема за, за следниот противник, за тактиката, се грижи за, за односите во клубот. Помошниците ја работат ова работа. Тренер за специјална физичка подготовка. Исто многу, многу важна работа. Е, пример во вашиот клуб Еурофан, да. Пелистер Бијачи, тој е еден од гигантите сега во македонскиот ракомет. Колку члена има во стручниот штаб? Шерко Бабич, шеф на стручен штаб, Божидар Мојсов, асистент, Изе Соколевски, тренер на голмани, Александар Марковски, тренер за физичка подготовка. Фарук Мемич, млади категории, Михајло Петровски, млади категории. Еурофан Пелистер 2, Александар Јович, шеф, Зарков, асистент, Зоран, не ми текнува презиме, Джинкс, тренер на голмани, млади категории, Игор Николовски Кјани,
Kire Popovski, renomirani treneri, odnosno imenja od pelisteri i reprezentativci. I da go spomnam profesor od Gornata gimnazija, Mihajlo Siljanov, isto tako su u mladinci Evropan pelister 2 su Aleksandar Zarkov. Koliko vi nabrojev? Znači, site, spisok... Site sali, site termini, site se okupirani i se raboti so mladi kategoriji. Mora da ima kvantitet za da se sobira i da se crpi posle, da se kanalizira po pravi tim. За жал, ова не е секаде вака. Значи, иако ака сега го спомнав, звучи коректно. Меѓутоа и таму има проблеми. И таму има ландни сали. И таму грејањето е проблем. И таму има приватни школи, и таму има кошарка, и таму има фудбал, и таму има... Знаете, инфраструктурата во внатрешноста е проблем, е хендикеп за развојот на младите играчи. Еве, сега да не начнуваме и други теми да излегуваме надвор од поентата на емисијава, видете колку спортски објекти во Прилеп се затворени не се функција. Во времето направени на поранешната држава, федерација. Мислам дека и вие како новинарска фела треба да го начините тоа и да бидите малце поагресивни, да го правите тој притисок кон надлежните, кон политичарите, кон функционерите. Не, значи, според мене не знам како да најдам правилен израз и термин, да кажам дека во град Прилеп, во жители може би со околните села и преку 80.000 жители, да младите тренираат во сали кои се направени за час по физичко. Значи и Ричко, и Добре Ивановски, и Рампо Левката, и Ѓорче Петров. Таму основната намена е час по физичко. А не професионални екипи? Значи таа подлога таму е далеко од тоа што треба да биде. Значи, таа подлога таму нема флексибилност. Професионална екипа, сега Горан Кузмановски, врвни европски тренинзи и програми во РК Прилеп. Меѓутоа е хендикепиран со услови. Еден појак плиометриски тренинг во Ричко, утре имаш 5 души кои ќе се жалат на тетива, на кичма, на колено и така натаму. Затоа, еве, ја да искористам оваа прилика и да не бидам погрешно сватен, апелирам, ова го имам правено и во моето време, да речам, како тренер на РК Прилеп, да се најди, да се изнајди некој начин, модел, некој компромис, да се стават салите во функција, во интерес на младите, во интерес на децата. Затоа што, не само за да направиме врвен ракометар и репрезентативец или фудбалер, треба, ако сите имаме некаква обшествена одговорност и го мислиме доброто на оваа држава, на оваа нација, здрава нација се прави преку спорт, преку физичка активност. Не мора, пак ја повторам, не мора сите тие да бидат утре репрезентативци и сите да играат во Лига Шампиони. Меѓутоа, развојот нивни не е ист. По тој основ сме многу хендикепирани. Младината, конкретно во Прилеп, немаме затворен базен. Замислете, немаме топла сала, не знам, оти бил во универзалната сала, над трибината, навален чардак, да се изразам, терасат. Одговорно ви тврдам дека градежниот зафат, не сум експерт, не е повеќе од 2000 евра. Послабо опремена на градежна фирма од Прилеп, тоа може да го реши. Меѓутоа, односите, егото, ке луѓето, прави да сме овде кај што сме. И некое дете во Целје, што имав прилика да видам конкретно сега пред неколку дена, од 14 години и дете во Прилеп од 14 години, не може да се развиват нормално. Да се развиват исто. Значи, ова дете во Прилеп има импровизирани 2 тренинзи неделно, ова има 9 или 11 во значи, попусто е талентот на нашето дете. После се чудиме, значи, ништо не е случајно. Словенија има денеска најмногу играчи во Лига на Шампиони. Нема екипа во големите првенства, кај што нема Словенец. Само ја зедов, како пример, една земја близко од Балканов, или наша поранешна. И по големи на колку Македонија? Да. Број на жители? Помала од Македонија, 1.300.000 мисла Словенија. Небитно и Црна Гора е помала, но тоа не е тоа репер. Исланд е 400.000 жители. Има екстра фудбал, има екстра ракомет. Значи, не е само тоа.
Во Македонија имаме еден дел од нашата популација со граѓани кои што воопшто не се занимаваат со ракомет. Значи ако ние планираме дека сме 2 милиони, значи со ракомет се занимаваат 1.200.000 пример. Разбирате? И ако одиме по тие параметри, ние сме тука на висок. Меѓутоа, ја повторам, условите не се исти за развој на спортисти кај нас и малце по на запад. Дефинитивно. Да се вратам малку наназад она што го спомнавте во врска со голманскиве тренери, тренер на голмани. Што со голманиве ако нема голмански тренер во тој клуб? Што сами да преземат? Дали да го менуваат клубов или таму во неблагодарно клубов нешто? Неблагодарно е да се соли памет се од овој аспект, одавде, од оваа позиција. Дали немаме значи, и голмански секој, тренери во држава? Секој, видете, за да се нешто за да има, за да има суди, за да има тренери, за се е тоа систем. Ние сите одека правиме муавет само за финалниот производ. Знаете, ова е сега витаминка и таму има стоби флипс. Дали знаете колкав процес е за готовиот производ да се пласира во мало продажа? Што е процес цел? Исто и кај нас така. Гледаме само, што прашуваме што направи Пелистер, изгуби тепа, што направи Прилеп в сабота, изгуби тепа, тоа правиме. А како да дојдиш до таму? Никој не премува за тоа. Значи, се е тоа процес. Значи, ако нема, не е случајно и успехот, и неуспехот. Ако случајно може да победиш еднаш, два пати, да се посреки, да судијата да биде наклонет малце према тебе, карикирам. Меѓутоа, системски гледано, дефинитивно, не сакам да звучам деструктивно и негативно, меѓутоа, системски гледано, со многу мали случаци, сме многу назад од европските земји. Соколевски, ме интересира, работевте многу време и предходно играчката кариера ја поминавте во родниот Прилеп, меѓутоа, еве, неколку години соред сте во Битола, па како дојде таа соработка? Обично се вели за да те побара некој од Прилеп, а посебно во најракометниот град во Битола, треба да има нешто во тебе. Вака. Илија Темелковски беше селектор на младинската репрезентација во Алжир 2017 на светското првенство каде што го освоивме 6-то место. Не знам кога ќе се повтори тоа воеднина. И тогаш јас во тој момент јас бев тренер, прв тренер на РК Прилеп, а тој тренер на Пролет. Во октомври месец Илија Темелковски од Пролет помина во Еврофарм и добив од него понуда, покана да се преселам таму. Во тој момент ја не сакав да го оставам овдека, беше малце незгодна ситуацијата. Се промени локалната власт и не сакав да го оставам Александар Мариновски, кој заедно паралелно со него сме го, и со Рубичо Седловски сме го градели тој РК Прилеп од реформирањето, како што го спомена тој овдека пред некој ден. И тоа заминување моје во Битола се одложи за на полусезона. Значи овде како меѓувреме локалната власт го превзеде клубот, се намести, мислам дека Оливер Димитриовски за тренер на РК Прилеп кратко, а јас одма продолжив со Илија Темелковски во Битола. Значи ова беше сезона 2017-2018 на полусезона. Значи овде ова сега тековна ми е мене петта надпреварувачка сезона, а 4 календарски години. Точно. Во меѓувреме, после Илија Темелковски соработував со Ѓорѓе Чиркович. После Чиркович дојде Стефче Алушевски. И после Алушевски сега сум Желко Бавич, веќе 2 години. Значи, обично се вели најфудбалски град Прилеп, најракометен Битола. Сакам да кажам, не е едноставно да ги учиш битолчаните на ракомет. Дојден одстрана. Не сакам да се кидам со такви епитети, не, јас сум едноставно, како да ви кажам, работник. Сија сум посветен максимално, одлучив со заминувањето во Битола. Професионално да се занимавам со тренерската работа, затоа што, додека бев, да напоменам, тренер на РК Прилеп, бев работен во Тутунски комбинат, затоа ви спомнав готов производ, што имам 15 години работен стаж во цигарната фабрика на Тутунски комбинат,
и со заминувањето во Битола доброволно ја напуштив работата. Значи целосно професионално. Да, се посветив. Ангажирав. Да. Во меѓувреме се едуцирав во македонското дружение на тренери, ги зедов сите левели максимално кои се, учествував на многу едукација и семинари и да до скоро сега пред неколку месеци ја земам и највисоката мастер коуч про лиценца од ЕХФ. Гледам дека и Денојо имало пак некои земење на таква лиценца, не. Чинам дека 6-7. Да, вие сте прочитали по порталите, тоа е групата која беше во Хрватска заедно со Горан Кузмановски. Сега сите, ја прочитав таа да, да. Значи таа е групата со Горан Кузмановски, имаше уште неколку од Македонија кои завршија, да ги набројуваме ајде. Црвенковска, мислам. Билјана Црвенковска, Филип Мирковски, Јаце Јоновски, Зоран Петковски на голманот, ако се сеќавате во Вардар. Да, да, токму ти. Да. Хеми некој да не испуштам сега, не знам. Не е битно, значи Македонија има многу мастер коуч, тренери. Меѓутоа малце се тие кои работат, живеат и екзистираат од ракомет. Не се посветени толку. Не е проблемот само во нив, проблемот е системски. Значи јас не верувам некој од нив дека вложил 3-4 илјади евра за да се трудел за да ја земи таа лиценца, а сака да седи дома или да оди на работа во фабрика нека. Него, ќе ви напоменам, проблемот е системски. Не може на буџетите од клубовите се ограничени, се лимитирани и развојот оди системски, како да ви кажам. Значи, се е то поврзано, се е то ланчен систем. За да дојдиме да ставиме јаготка, шлак на тортата, не треба прво да почнеме од базата, од брашното, па се е тоа процес. Така да се надевам јас дека во иднина работите ќе се променат на подобро и дека многу тренери кои во моментов немаат можеби амбиција и желба да работат со млади категории, подобро е да се насочат таму, да пренесуваат знаење на млади категории во било какви услови, отколку да седат дома и да чекаат, не знам, понуда од нешто примавливо или звучно. Отприлика... За работа во Битола, во Еврофарм Пелистер, за овие 4-5 години, со колку голмани работевте и дали го постигнавте она што го сакавте? Работев со многу голмани. На почетокот таму ги затекнав Филип Ивановски и Евгений Умовист, украинец. Градимир Чаненски беше член на клубот, но беше опериран од крстени лигаменти на колено, подоцна се приклучи. Во меѓувреме дојде Никола Митревски, една сезона работев со него Битола. Карим Хендави, египтјанецот кој ми остави голем впечаток и ден денес ке имам, се врати во својот Замалек, од Каиро му плати обештетување и си го повлекува. Потоа, сега во моментов, ова надпреварувачка сезона, соработувам со Мартон Секели, голманот на унгарската репрезентација, и Марко Кизик. Во меѓувреме имаше неколку млади категории, што ги поминав, како Христијан Јовановски, како Димитар Бардаковски, и така натаму нека ми проста цилеше. Нема да ги споменам. Како е да се работи со млад голман кој што туку доаѓа на сцената во споредба со некој многу искусен, докажан, еве да речеме, од рангот на Митревски? Видете, тука е умешноста, тука е големината тренерска. Денес на YouTube секој може да отвори и да најди еден куп безброј вежби. Многу има голмански тренери кои ставаат тренинзи, вежби. Меѓутоа, мајсторијата како ќе го склопи се до тоа, како ќе осетиш, оти не може, еве конкретно ви кажам, на Мартин Томовски, на Никола Митревски, не му одговара ист тренинг. Тие се, само пример земам, значи има такви многу примери. Секој има свој стил, секој има свој потреби на што треба да... Сега зборувам за формирани за сениорска конкуренција за голман. Значи, не можеш на Никола Митревски на 36 години да му поправаш техник. Можеш да му одржуваш форма и да му помагаш во аналитика за противник. Тој видел многу тренери и клубови, по големи од мене, и
Значи, не можам јас на еден ниво да му продавам ракомет, да му мудрувам. Меѓутоа, во нормална комуникација, соработка, точно се темпира во кој дел од сезоната, во кој дел од неделата, во такмичарски период, што му треба, што му недостасува, кај треба да се додаде, кај треба да се одземи, така натаму. Додека, значи, додека, со... Искусни, како што е Левитревски, комуникацијата оди двонасочно, предпоставам дека сака да кажете дека и слушате и неговите размислувања како да биде секој тренинг. Не баш така, да ме сватите погрешно. Ние не седиме пред секој тренинг, па сега го пишуваме тренингов. Тоа го одлучува тренерот, шефот на стручниот штаб. На индивидуален тренинг одлучувам јас. Меѓутоа, зборувам за некои нијанси, за некои... Некои детали, да. Зборувам за детали, баш за детали. Додека со истото сега ми е со Мартон Секери, значи човекот иди од Телеком Вестрем, иди од Порто, видел многу, јас не можам него сега да му се правам добар тренер и да му кажам некоја вежба, што тој, да го импресионирам со вежба, што тој не ја сретнал до сега. Не, јас му кажувам мој став, што му фали, на што треба да ставим акцент, тој прима, кажува, додава, одзема и терам, работи од ден за ден, утакмица за утакмица, така. Со млади голмани е многу различно. На млад голман треба да му градуваш техника, треба да му всадуваш стил кој го нема, кој тој уште е млад, лута, има желба само за работа и така е тоа специфична работа. Поспецифична е со млад голман, иако се тие многу попослушни, многу се повредни, на млад голман, нешто му велиш, пример, 6 пати, тоа е 8. Со сениорски голман, 6, ама и 5. Ме разбирате. Добро. Сега моментално овие денови, кои се вашиве ангажмани во Еурофан? Имате ли некој ден за одмор? Денес сме понеделник. Во саботата околу пладне се вративме од подготовки од Загреб. Значи, бевме сместени во центарот на Загреб, во еден хотел. Трениравме во Кутија Шивица, тоа е салата на Загреб. Позната сала. Да. Трениравме таму, одевме на надпревари во Целје, најдалеку 100 и нешто километри од Загреб, преку границата од Марибор. Изигравме таму одличен надпревар. Изигравме надпревар со Сесвете. Сесвете е трета екипа во Хрватска, после Загреб и Нексе. Тренер е Силвио Ивандија, спортски директор Игор Вори. Имат одлични услови, одлична нова сала, не е арена со големи трибини, али тренинг сала одлична. И последниот ден со Загреб. Значи, игравме некомплетни, без репрезентативци, само на последниот надпревар ни се врати Мараш од првенство. И Секели ни се приклучи таму. Дојде од Унгарија. Имаме пек со повреди. Никола Марковски, пекерот влече повреда. Стипе Мандалинич не присутуваше, повреден. Мирко Радович се повреди на надпреварот со Македонија, шутерско рамо повреди, чека месец дена пауза. Бојан Мажовски, нашето левото крило, исто не беше со нас. Дојде повреден од нешто препона, мислам, дека има повреден од репрезентација. Така да имаме приклучено три млади ракометари од втората екипа, од Еурофан Перистар 2. Беа најспомош. Дечките добро се покажаја и од денеска продолжува работата. В среда почнува прво коло домашното првенство, односно четврток играме ние. Дома со Охрид, значи распоредот е сега многу згуснат, почнува и Сеха лигата. Четврток ни е дома Охрид, во петок одиме во Скопје. Шест имате од основниот дел. Да, кола. Во понеделник играме во Белград на Бајница со Партизан, прво коло Сеха лига. Па домашното првенство. Како противник е Партизан? Партизан баш вчера го снимавме, го анализирам, играа турнир на кој беа тие домаќини, некој меморијален. Играа финале со Динамо Панчево, а полуфинале со некој таму небитно. Имаме видеоматериал, денеска ги спремаме и ја подготвиме добрата утакмица. Има десен бек, поранешен член на Еурофарм, Никола Иванович, 98 година. Нема некое звучно име, втора екипа, после Војводина во Србија во моментов. Долго време
од Скопје беа шампиониве на Македонија, Металург, па Вардар, доминација на Скопје, а Битола еве како да сака сега да ја прекине таа доминација, Еврофарм се бори за титулата. Што мислите вие за оваа борба? Видете, таква географска поделба не значи ништо. Тоа некој ривалство, Приле, Битола, Скопје, тоа е само така навивачки, кажано. За да станеш шампион, треба многу работи да се вклопат за да дојдеш до тој пат. Не е лесно и не е едноставно да бидеш шампион. Во било што и било каде. Ние годинава имавме и имаме уште одлична прилика, затоа што има некоја измена во системот на преверување. Од оваа сезона во плейоф не одат сите од нула, него се пренесуваат бодови. Првиот 6, 5, 4, 3. Ние на првата утакмица во Скопје изгубивме 4 разлика. На 15 декември во Битола игравме нерешено. Имавме една разлика и напад, не знам дали се сеќавате. Анте Гаджа остана на клуба, беа 5 во одбрана. Многу мудро и умешно му ја украде топката на Стипе Мандалинич. Се вративме на правија пенал, Тимур Дебиров постигна гол и Вардар со тој гол, еден гол, утакмицата заврши нерешена, меѓутоа во плейоф влегуваат со еден бод пред нас. Имаме исто бодови, али тие имат подобра гол разлика, значи сега за да бидиме ние шампиони, треба да победиме во Јане Сандански или нерешено и на преврат дома. И никаде да не загубиме на друго место. Значи, го одбавме по тешкиот пат. Во меѓувреме Вардар смени тренер. Дојде Давид Девис, односно се врати во Вардар. Го донеси реномираниот Венио Лосер, тренер на голмани, на случајно кој со него се работуваше и уште е тој тренер на голмани со Парондо во Египет. Така да, за да бидеш шампион, патот е трнлив и тежок и сака многу вложување, многу работа. Некогаш и не се пресудни, да, треба финансиски средства, меѓутоа некогаш не се тие она пресудни. Вардар во моментов е може би 3:1 во буџет према Еврофарм Пелистри. Разбирате, меѓутоа ете сме во егал. Така да треба многу компоненти, многу работи да се сложат за да дојдеш во таа борба за Лига Шампиони. Се сеќам на овие пресудни надпревари, особено на ова реми што се случи во Битола. Имам пријатели од Битола, разговарав и на сите им беше толку махка за тој надпревар, за таа изгубена шанса, како ние за фудбалот, што често пати знаеме и за ракометот. Кај ни фуште повеќе за ракометот, се нервираат и чекаат наредна можност да се поправат. Како ја чувствувате вие публикава во Битола? И воопшто јавноста? Публиката во Битола не се само навивачи. Тие се големи познавачи на ракомет. Значи, тие добро, точно знаат и осекеат кој, како, шо, как. Значи, не можеш нив да ги излажиш. Знаат ракомет. Се страсни и желбата за победа кај нив е, не знам, може би, не знам дали има таква друга на Балканот. Може би ги споредувам со овие, зборувам сега за спорт во сала, со кошаркарските надпревари на Звезда и Партизан во Белград. Друго не може да направам споредба. За таква енергија, за таква атмосфера како што може да дадат шкембарите и битолската јавност, и битолската публика. Значи, уште 30 секунди до крај, ние имаме еден разлика и напад и на клупата и заедно со публиката веќе почнаме да славиме победата, да не речеме титулата. Меѓутоа се случи што се случи, како лош сон наеднаш. Стипе Мандалинич од клупа тргна према лева бековска позиција, ја имаше топката, требаше да направи пас до лево крило, Гоце Георгиевски без топка антиципираше, тој не можеше да направи пас до лево крило, направи пас во десно, во тој момент Анте Гаджа од клупа ја украде таа топка и се случи што се случи. Не, мислам дека нема никогаш да го заборавам тој момент и никогаш да престанам да жалам за таа ситуација. Но сепак првенството не е завршено, еве уште е пролетниот дел.
Ако ги поврземе овие состојби во македонскиве клубови со репетацијава, е, често се анализира, се даваат своји погледи, дали во клубовите треба да има толку странци, па странците, ако се премногу, тогаш се во сенка овие домашни играчи, што се потенцијални репрезентативци на Македонија. Што мислите околу тоа? Видете, факт е дека во блескавите сезони на Вардар како европски шампион, странците ја носеа со мали случаци. Значи, товарот го носеа странците. Таму го исклучуваме Столе Стоилов, Владо Андановски, сегашниот тренер, имаше епизодна улога, немаше минутажа. Има, може би, во првата сезона со Рал Петар Ангелов Диви како трет голман и мали се исклучоци, не знам дали заборавив некој. Странците ја носат товарот, за да бидиш конкурентен во Европа денес, треба или да направиш клуб репрезентација, да ги собериш сите македонци кои се во странство, и да бидиш со едно-две засилувања на некоја позиција да подполниш, да бидиш конкурентен во Европа. Во Битола сега исто имаме најмногу репрезентативци како клуб во националната селекција играчи, меѓутоа сепак странците, ја не ги доживувам така, сега се чувствувам малце поинако што се изразувам вака, пошто сум со него со облекувална, нема таква поделба кај нас во облекувална, кој како што сите сме исто, меѓутоа факт е дека странците го носат теретот. Од Мандалинич, од Мараш, од Секели и така натаму и така натаму. Кушан замина сега. Ке ја издвојам ситуацијата кога Металург имаше блескави сезони, два пати во четврт финале. И Лино Червар беше. Лино Червар во блескавите денови на овој на Минчо Јорданов, кога таму имаше странци како Вугринец, како Атман, како Станич, али тие надополнуваја и со нив заедно растеа македонските репрезентативци. Панчо Димовски, Наум Чемојсовски, Манасков Мартин, овај Дејан, Филип Миркуловски, да не го забравам, Гоце Георгиевски на десно крило. Значи, тогаш беше силна репрезентацијата од силен Металург, али тоа беше некако сложено за да нема голема разлика од домашен играч и странец. Значи, тоа беше баш проект како што треба и плюс секојаш имаја втора секција исклучиво со македонски играчи. Значи, тоа беше добар пример и ден денес кај македонските клубови. Можам слободно да речам дека и успехот на репрезентацијата наша младинска во Алжир 2017 година беше плод на токму на тие денови на таа ера на Металург на Лино Червар. Значи, сите оние кои што дават поддршка на земање странци со цел овие што се нашиве да видат како подобриот работи, како подобриот се однесува, се загрева и каков човек е, значи да имаат некој позитивен пример, се тоа е издржано, би рекол, од нивна страна. Затоа што без странци... Ке повторам, за македонски клуб ракометен да биде конкурентен во Европа, дали Лига Шампиони, или Лига Европа, ова кеш играме ние, за да нема странци, треба буквално цела репрезентација да ги собереш. И Козмановски од Хановер, и Пешевски од Штутгарт, и Мирковски од Вецлар, и Никола Митревски од Порто. Значи, сите да ги собереш што се настрана и да направиш клуб репрезентација. Тоа е многу тешко и тоа не е решение. Тоа не е решение. Развојно, паралелно со странците, да даваш акцент, да даваш внимание, трпение и минутажа на македонски играчи е окей, и тоа се случува денеска во Битола. За Варда не можам да кажам, да тврдам, не знам точно што како, али за Битола одговорно тврдам дека големо внимание се посветува. Значи, таму има во втората екипа генерација на играчи кои сигурно се еднината на македонски ракомет. Што мислите за македонска Суперлига сега? Се сметаше дека е една од по-квалитетните сезони во споредба со минатото? На оваа тема, јас водам жестока дискусија секогаш со моите пријатели. Па добро е да се има дискусија. Да, кои се директно инволвирани во ракомет.
студиот пар Седловски Ангелески, кои се главна улога имаат во домашното првенство, судат големи надпревари. Не судат епизодни надпревари каде што има аутсайдери фаворит, него судат надпревари каде што е до последна минута неизвестен противник, каде што се одлучува плейоф или плейаут, обстанок или шампион. Сакам да кажам дека ако јас сега имам работно место и сум медиумски експониран еве овде сега, имам некакво нешто улога некоја, то не значи дека не е релевантен фактор дека сум најдобар во тоа или дека таму ќе работам е тоа топ европски. Ние се задоволуваме со тоа што сега ќе го победиме тиквеш или ресен или ќе му судам на Перистер 2 со Варда. Нашето првенство во голем дел е резултатски неизвестно. Меѓутоа, од европски квалитет, реално сме многу далеко. Пак ја повторам, не сакам да бидам деструктивен и негативен. Зборувам објективно од мој аспект, јас како го гледам тој, како го доживувам. Затоа што, фала многу што имам прилика во живо да осетам, да видам како е тоа европското правото и се враќам на домашно првенство. За споредба. За споредба. Значи, пак, друго е на телевизија, друго е кога ќе имаш прилика да осетиш лично, да видиш каква е таа експлозивност, каква е таа тактичка прецизност, каква е, гледаш ти, одиш на надпреварот ден пред надпреварот, па ги гледаш таму младинците на тренинг, како работат. Разбирате? Па разменуваш искуства, седиш, се дружиш со тренери. Мислам дека не е се така розово и не е се така блескаво македонскиот ракомет како што го доживуваме или како што се представува на камедиумски. Меѓутоа, ова е спорт кој многу сакаме овде во Македонија, ракометот. Видете, едно е да сакаш, а друго е реалноста и фактичката состојба. Јас не, ќе повторам, не викам дека е се така црно и дека се така е дека е лош или дека нема излез. Има излез, меѓутоа треба системски да се подредат работите, да се вложи во инфраструктура, во условите за работа, да се стимулираат тренерите со млади категории. Ја ви кажувам, има градови каде што тренер на млади категории во било кој спорт на школа е на платен список на општина. Значи не е клубот не го плаќа тренерот, клубот ги плаќа тренерите во првиот тим. Во млади категории тренерите се стимулирани, субвенционирани од општината. Така се гради иднина. Да не испуштам да ве прашам кога е споредбава на македонскиот ракомет со другиве, каде што секаде, каде што сте биле. Обично се вели, овде, на овие простори, има многу талент, талентирани за ракомет и за други спортови, меѓутоа, отсутствува системот и работава. А додека во други земји талентот може би е помал, меѓутоа со работа тие ги надминуваат овие што имаат талент. Дали тоа дали се во право вие што го кажуваат тоа? Во минатото важеше некоја реченица дека ракометот потекнувал Балканот. Дека Југославија е шампион европски, олимписки, дека ерата на металопластика од Шабац. И дека, факт е дека од овие простори има многу играчи. Меѓутоа, тоа што викаме талент не е доволно. Многу е... Кој процент е талентот? Не може да се направи, нема таква скала, нема такво мерило. Прилика, сигурно десетина? Видете, се познава голема разлика, голема е разликата на балканец и западноевропец. Балканскиот играч сепак се води према некој е посебен сентиментален, е емотивен, него треба да го стимулираш, него треба да го мотивираш, него треба додека горе на запад. Дисциплината му е врежана од најмали категориот, кога влегол првпат сала, и тој исто се понаша, исто работи и во понеделник и во недела. И со
прилеп и со Барселона, неговиот пристап, неговиот ангажман е ист. Тој не се дозира, тој не знае, не знае, не знае за таква работа. Додека одека Кајдас на Балканот, е тоа малце поинаку. Ме разбирате? Значи менталитетот е убрашен. Дефинитивно. Јас сум имал исто прилика и со руски спортисти да споредувам. Ете, исто ке повторам пак по трет пат во Алжир, Русија победивме два пати. И со овие ден денеска што играат и во Мешко, Брест и играчи руски во денешната репрезентација, ги гледам во исхотел сме, како се однесуваат, и гледам како изгледаат и правам споредба. Значи, тие имаат талент, дарба, имаат услови, имаат, ама има нешто што се вика може би дисциплина, ментален склоп, што е така, ги ограничува и ги враќа секогаш еднаш кон нас. Неколку пати го спомнавте светско првенство во Алжир и тоа шесто место да. Највисоко до сега. Од таа генерација, што мислите, дали ракометарите го достигна ова после колку години, 4 години, 5? Видете, од таа генерација, Филип Талевски, Филип Кузмановски, Мартин Велковски, е Диме Димитриовски, кој е во Европен Перистер 2, е друго Томија Гориновски, сега ке Стефче Алушевски во Исланд, Мартин Томовски, беше 2 години во Вардар, беше 2 години во Бундеслига, а сега е во Вардар игра Лига Шампиони, Мице Шилегов десно крило, сега е во Охрид, Давор Палевски лево крило, сега е во Тинекс Пролет, Горан Крстевски е во Романија. За некои повеќе слушаме, за некои помалку. Видете, не може цела генерација исто да се развива. Отскокнува и тогаш се знае. Може би најмногу се очекуваше од Марко Неловски. Меѓутоа го снема дечкото. Влезе во серија на повреди, рамо, колено, инаш два пати, појде во Германија, Металурки, готово го снема. Многу фактори се поврзани за да тоа како се развива една кариера. Знаете, треба е малце и среќа, малце и се посветеност, работа, глава. Добро, пак би се навратил јас на Европско првенство и така да го завршиме нашиот разговор, бидејќи јас имам прашање и до недоглед, меѓутоа толку е времето. Па, Соколевски, која репрезентација ви остави најдобар впечаток, за која навивавте и тоа би било вака? За мене хит на првенството е Холандија, а најдопадлив ракомет ми играше Исланд. И жалам што не влезе во полуфинали. И дали Шведска е заслужено првак? Не беше мој фаворит, али дефинитивно заслужено, презаслужено. А зошто не беше фаворит? Па, таму освен Готфридсон и може би Ване, нема некоје звучно име кое што остава впечаток кој е лидер во некој клуб во Лига Шампиони или во... Ме разбирате? Тие играат некој систем, некој ракомет кој е многу различен, да речеме, од шпанскиот. Гледате, шпанците имаат беспрекорен систем на одбрана, со длабока антиципација, значи везат тие точно како играат, издржуваат дуели еден на еден, што не беше вчера случај многу, затоа изгубија. Шведска игра некој ритам кој може, не може секој да го прати, треба да си екстра спремен. Значи, замислете, шведјаните имаат селектор норвежанец. И тие поставаат многу акцент на таа динамика, на тој ракомет со трчање. И по цена на технички грешки. Додека па овој ракомет, што е тактички попрецизен шпанскиот, што го негуваат овие шпанците тренери кои доминираат денеска во целиот свет, е за око подобар. Тие не шутираат многу од надворешна позиција, играат пикови, играат 2 на 2, барат отворен шут од дистанца и за мене тој ракомет е подопадлив. Пред крајот на разговорот, јас имам едно прашање кој што наш гледач Facebook го поставува до нашиот гостин. Вика, Ице, кажи му на Кире, јас греши тактиката, тоа е цела вистина. За дечките секоја чест, Кире слаб стратег, треба да учи додека за играч капа и респект до небо. Поздрав. Го поздравувам, нека е здрав и жив. Гледачот.
Добро, тоа е, значи, еве, секој си има право на своје мислење и како гледач, како слушател. Абсолютно. И уште да не испуштиме, еве, беше жепката во заводата за баражи, да. Ние добивме Романија. Ако во март имаме двомесечна Романија, одиме па, на Чешка. Чешка. Да. Уште тоа можеше, можеше да биде и многу полошо, а можеше да биде подобро. Знам дека не очекува еден екстра интересен двомеч со Романија. Посакувам само да сме сите здрави и прави. Значи во ова сега време, знаеш, многу може би во тој период, не дај Боже, ти некој е отклучен играч. Ние немаме 5000 регистрирани ракометари како французите. Ние сме малце лимитирани во тој поглед. Да ни се сите репрезентативци здрави и во добра форма, не се сомневам во успех. Ќе биде тоа интересен дуер, затоа што на Романија е селектор досегашниот тренер на Барселона и тренер на Динамо Букурешт, Савиер Пасквал, кој е одличен пријател со Кирил Азаров. Знам дека се во секојдневна комуникација, тие разменуваат совети, тактики, така да ни следува интересен. И најдобрите пријатели кога се терен професионалци. Апсолутно. Соколевски, ви благодарам за учеството во нашата спортска емисија заедно на Европско во студиото на Радио Пила и во друга прилика ќе има сигурно и натаму поводи да ни гостувате пак. Ви благодарам на поканата. Во секое време ќе се трудам да одговорам на вашите барања.